Средношколците не попуштаат, но и министерката Мила Царовска не се откажува од планот за дигитализација на учебниците. Притисоците и негодувањата во јавноста се множат, а се повеќе се слуша гласот на учениците и родителите, кои се против ваквата реформа во образованието. И од иницијативата Средношколски глас денеска пред МОН ги представија нивните барања, а доколку ресорното министерство не ги зема предвид, уште помасовно ќе ја бойкотираат наставата и ќе излезат на улица. Бараме да се организира јавна расправа за предложениот закон, каде што ќе бидат сослушани сите страни во протестот, како и стручни представници кои непосредно би учествувале во неговата ревизија и интервенции на законскиот текст. Ваквиот приложен начин на промена во наставата и образованието не ги решава постојаните проблеми во истото, туку напротив создава нови, кои што проблеми се последици со недостатоци на кои директно може да резултираат со квалитет на образованието. Додека критиките во јавноста не стивнуваат, од МОН тврдат дека работат само за доброто на образовниот систем. Со 21,5 милиони евра заем од Светска банка ќе биде реализиран проектот за унапредување на основното образование, кој вклучува низа реформи и ќе се имплементира до 2026 година. Јас сум силно убедена дека проектот ќе успее да ги постигне очекуваните ефекти, затоа што не само што има поддршка од Светска банка и заложба од владата на Република Северна Македонија, туку целото општество е сплотено и обединето во тоа да имаме подобро образование. Тоа е така заради тоа што конечно станува се појасен фактот дека оваа држава нема друга алтернатива освен да вложува во знаењето на своите граѓани. Во меѓувреме, неколкудневниот бојкот на наставата е прекинат поради ветувањата на представниците на МОН дека ќе ги разгледаат барањата на родителите, кои очекуваат до понеделник повик за повторна средба. Доколку тоа не се случи, масовно ќе протестираат.